Изјавата на Христијан Мицковски дека парите наменети за кампања за престојниот референдум неговите пратеници ќе ги дадат за изградба на објект за тетовските гимназијалци, отвори партиска вербална војна на локално ниво. Од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Тетово реагираа на прес-конференцијата на претседателот на Општинската организација на СДСМ Тетово, кој пред два дена најави дека гимназијата ќе започне да се гради од наредниот месец и за ваквиот проект нема потреба да помагаат опозиционите пратеници. Според нив, ваквата информација е конфузна и сосема спротивна на тоа што го најави премиерот Зоран Заев. На прес-конференција за медиумите изнесе невистинити и непрецизни информации кои се спротивни на дадените изјави на премиерот Зоран Заев и градоначалникот Теута Арифи во октомври минатата година, кои ветија дека градежните работи ќе започнат оваа пролет, која веќе измина, и објектот ќе биде дограден, односно изграден до крајот на оваа година. Во дворот на постоечката гимназија нема никакви подготовки за изградба на објект кој треба да биде наменет за учениците кои следат настава на македонски јазик. Тие и оваа учебна година ќе ја започнат во објектот на Стара медицина. Директорот на гимназијата вели дека е добро учениците да се интегрираат во една зграда, а така ќе се намалат и трошоците за одвивање на наставата. Истакна дека ќе се започне со градба, но не знае кога, но ја исклучува можноста во септември да се стартува со градежните активности. Септември не е можно, септември, после два дена, ние после на 3-ти почнуваме со школската година. Од Министерството за образование ни рекоа дека годинава имаат одобрено 31 милион денари за решавање на просторниот проблем во Тетовската гимназија. Оттаму потенцираа дека отпочнувањето на процедурата за градба е во рацете на општина Тетово, но засега од локалната самоуправа не даваат никакви информации кога ќе започнат со градење на објектот наменет за учениците Македонци.